Добро вечер во спортските вести на Алфа. Ракометарките на ЖРК Вардар се пласираа на Фајнал Фор турнирот во Будимпешта, откако во последниот меч од втората групна фаза во Лигата на шампионките го совладаа Сабеков со 24-18. Целта е постигната, ЖРК Вардар обезбеди настап на финалниот турнир и тоа е најважното од дуелот со Савехов, за кој треба да истакнеме дека не беше ни лесен, ни едноставен. Всушност, убедливите 24-18 можеби насочуваат кон сигурна победа, која на крајот и делува така, но до која цела нација прилепена до вардарки, па и самите тие мораше да минат трнлив пат. 5000 луѓе во арената Борис Трајковски уживаа во најважните периоди, на почетокот и на крајот. Грижите кои се појавија беа на средината од мечот со Савехов, кој иако последен отпишан и без шанси, беше одличен партнер. Отворивме со 6-0 и до 10-тата минута со расположената се виде суслина, бевме вистински ѕид за швеѓанките. Но потоа паднавме, па гостинките се вратија за 6-5 и за неизвесност до крајот на првиот дел, кој сепак ни припадна нам со 11-9. Голем застој и проблеми за нас настанаа во воведните 5 минути од второто полувреме, кога Савехов со 3-0 поведе, се закани и не исплаши. Но нашите спортски хероини не паднаа. По тајмаут од носени од Ина Суслина, која оствари дури 19 одбрани, и со Пино и Хмирова, кои ја поддржа Андреа Лекич, влегоа во ритам кој ни обезбеди осум дадени и само еден примен гол и на средина од вторите 30 минути не однесе до безбедни 19-13. Потоа ние ја смиривме средбата, сигурни, убедени во триумфот кој не направи среќни, горди, весели и секако учесници на Фајнал Форот во Лигата на шампионките. Имавме година напорна, многу нови играчи, многу екипи кои сите мислеа дека мораме да направиме нешто. Ние остваривме тоа што го зацртавме, Фајнал Фор. Можда доста луѓе не веруваа. Ние поминавме сите тие работи со еден само пораз и сакам уште еднаш, значи, на публика во Македонија, на цела македонска јавност да ја честитам, да ја заблагодарам што веруваа во нас. Јас сакам да заблагодарам нашите навијачи, затоа што реално да кажам, без таква публика не може да покажат добар резултат. ЖРК Вардар го победи Савехов со 24-18, дојде до првото место во првата полуфинална група од Лигата на шампионките. Се заврши како што посакувавме, а за тоа најзаслужни се носителите од целата сезона. Суслина, веќе рековме, 19 одбрани, Лекич седум голови, Пино, Хмирова и Радичевиќ со по четири реализации. Савехов, кој во Скопје беше повеќе од добар, претрпе пораз кој веројатно ќе беше и многу повисок ако голманот Јоана Бунцен немаше извонредни 21 интервенција. Навивачите во радост, ЖРК Вардар успеа. Фајнал Форот во Будимпешта е на почетокот од мај. Македонија има тим кој ќе се бори за најважната ракометна женска клупска титула. Во вториот денешен меч одигран во нашата група, Митиланд го победи Турингер со 26-20 и со овој триумф си обезбеди место на завршниот турнир. На табелата Вардарки завршија на првото место со осум бода, пред Митиланд со седум. Ист број бодови имаше и Турингер. На последното место со два бода заврши Савеков. Во втората група Будучност го победи Крим со 30-26, Гер беше поуспешен од Ларвик 31-29. На табелата во оваа конкуренција Гер заврши на првата позиција со 10 бода пред Будучност кој има девет. Во полуфиналето во Будимпешта, кој ќе се игра на 3 мај, Вардарки за противник ќе го имаат Будучност, а Гер за место во финалето ќе се бори со Митиланд. Мечот за титулата се игра на 4 мај.